Екипите на Електродистрибуција отчитувањето го прават секој месец, иако со Закон за енергетика, мрежни правила и правила за снабдување е пропишано отчитувањето да се направи четири пати годишно. Се случува броилото да не се отчитува поради различни причини, како на пример користење на годишни одмори, корисникот не е дома или во објектот, спречување на екипите за отчитување и така натаму. И во тој случај се изготвува претпоставена фактура. Меѓутоа, претпоставената фактура не значи по автоматизам и повисока фактура за електрична енергија, бидејќи истата може да содржи и пониски вредности. Корисникот може да поднесе барање за корекција на фактура, доколку барањето е основано, се прават соодветните корекции и прераспределба по блокови. Корисникот може да објави состојби на потрошувачка преку веб страната evnonline.mk, во приемните канцеларии на ЕВН, телефонски и преку мејл.